Европскиот сојуз за промени официјално ја формираше новата пратеничка група во законодавниот дом која сега број 6 члена. Изет Меджити, Африм Гаши, Фадил Зендели, Кастриот Реджепи, Мерита Коджаджику и Сафие Садики Шаини, која воедно ќе биде и координатор, се пратениците кои во здружена коалиција на партиите БЕСА, Алтернатива и Демократско движење ќе ги застапуваат интересите на своите гласачи, но велат и натаму не се откажуваат од местото во ДИК кое легитимно им следува. Ние денес сме поднеле до председателот на собранието известување дека од сега па натаму ќе имаме заедничка пратеничка група. Ние сме денеска 6 пратеници во една пратеничка група и сме отворени за сите пратеници кои сакаат да ни се приклучат во оваа пратеничка група. Ако порано значи се злоупотребуваше национализмот, а цело време се вршеше корупција, времето на Груевски, ова влада значи цело време збори за уставни промени, збори за европски интеграции, за европски вредности, како параван, а ништо не работи во таа насока, а цело време значи се соочуваме со коруптивни сделки секојдневно значи на различни нивоа. Оваа коалиција посочуваат дека отворена и за нови проширувања, но и подготвени се за конструктивност во пресрет на престојните избори. За сега не откриваат дали кого ќе го номинираат како свој представник во работната група која ќе треба да го одреди датумот за избори. Од опозицијската ВМРО ДПМН пак велат дека очекуваат конструктивна соработка во рамките на собранието со оваа пратеничка група, а во однос на датумот за избори велат остануваат на ставот дека вториот круг од претседателските и парламентарни треба да се одржат заедно. Ја повикаа владеачката коалиција да ги надминат како што велат внатре партиските интереси и да седнат заеднички да го договорат датумот за избори. Ковачевски треба да го надмине своето его и треба да покаже еднаш државнички пристап, односно државнички капацитет и да се согласи во интерес на сите граѓани на Република Македонија да одиме на едни заеднички председателски и парламентарни избори. Од пратеничката група на СДСМ пак велат дека во рамките на партијата веќе ги разгледуваат опциите за датуми, но се поизвесен е нивниот став дека тие треба да се одржат онака како што пропишува уставот и законите, односно да бидат одвоени председателските од парламентарните. Изборите ќе бидат во редовниот термин. Нормално дека како сериозна политичка партија која што претендира да го освои мандатот за следните 4 години 24-28 и така како разговараме, се спремаме и се надевам дека ќе излеземе со најдобрите можни кандидати и ќе победиме. Во рамките на законодавниот дом денес ке имало и редовна координација кај собранискиот спикер Џафери, на која тој согласно законите и уставот на партиите им ги предочил можните датуми за кои тие во наредниот период ќе мора да седнат и да се договорат, бидејќи доколку тоа не се случи, Џафери најави дека ќе мора тој да ги распише изборите онака како што е пропишано согласно уставот и законите.